Со татнежот на моторите, во рамки на активноста Дедо Мраз на мотор, денеска членовите на мотоклубот Strong Riders од Кочани стигнаа во дворот на Основното училиште Малина Попиванова. Таму им поделија новогодишни пакетчиња на сите ученици од прво до петто одделение. Пакетчињата се обезбедени со донации, а во акцијата учествуваа сите моторџии, чија главна цел беше да им ги разубават претстојните празници на децата и на необичен начин да предизвикаат радост и насмевка на нивните лица. Идејата беше целосно успешна, а сите ученици добија новогодишен подарок, за што од училиштето упатија благодарност до мотоклубот и до донаторите. Другите училишта правеа новогодишен пазар, ние малку решивме да биде малце поразлично од другите. И вака се договориме со Strong Riders и благодарение на општината, посебно на Strong Riders, значи моторџиите во нашиот град, и другите спонзори, значи може да ги споменам Рики Јуниор и општината Кочани, кои беа исто најнормално, значи и Strong Riders се спонзори за сите пакетчиња што ги доделивме од прво до пето одделение. И мислам дека ова беше посебно изненадување за децата. Ние имаме од прво до пето одделение околу 260 ученика и сите добија пакетчиња. Членовите на Strong Riders најавија дека обезбедиле уште 1500 пакетчиња за сите дечиња од Кочани и ќе им бидат поделени в недела во Паркот на Револуцијата. Од Основното училиште Малина Попиванова пак додадоа дека освен изненадувањето за учениците со новогодишните пакетчиња, се реализираат и неколку активности во училишната зграда за подобрување на условите за настава и работа. Веќе е завршено е реновирањето на училишната спортска сала, комплетно лакирање, промена на дел од паркетот каде што беше оштетен и, мислам, комплетно со стругање, нели, лакирање, китирање и промена на ова и веќе мислам дека видовте дека веќе е ставено во функција и мислам дека со тоа ќе одиме на еден понапред за да имаме подобри услови за спортските настани. Исто така, во училиштето го опремивме кабинетот по информатика, каде се набавени 15 персонални компјутери, заедно со сервер, комплетно со цела опрема, врзани сите заедно, значи сето тоа е спремно, ИКТ со информатиката кај нас во училиштето и напред децата треба да бидат секогаш спремни и затоа успеавме да ги обезбедиме тие 15 компјутери и се надеваме дека децата и вработените се задоволни од сето тоа што го обезбедиме за нивната работа. Уште една работа за тоа што видовте ваму, столчињата во холот, значи, од Нова година ќе се реновира комплетно, значи кај наставниците, целата канцеларија и за стручните служби, значи подот, вратите и се надевам дека со почетокот на второто полугодие ќе дојдат во нови простории.